Здраво, другарчиња! Ова е детско каче, а во него уште една авантура од кралството со принцови и принцези. Ја ви прикажеме една не многу позната руска приказна, насловена како Принцот Иван, Жар птицата и Сивиот волк. Принцот Иван, Жар птицата и Сивиот волк. Во едно царство си живеел некој цар што се викал Вислав Андронович. Тој имал три сина. Најстариот, принцот Дмитриј, средниот принцот Васили и најмладиот, принцот Иван. Царот Вислав Андронович имал толку убава градина каква што немало во ниту едно друго царство. Во таа градина растале многу ретки дрвја. На царот омилена му била една јаболкница на која растале јаболка од суво злато. Една жар птица се настрвила да слетува во царевата градина. Таа имала перја од злато, а незините очи биле блескави како кристал. Таа секоја ноќ долетувала во градината, слетувала врз омилената јаболкница на царот, ги истресувала од неа златните јаболка и повторно одлетувала. На царот Вислав Андронович му било многу жал за јаболката, па кај себе ги викнал своите тројца синови и им рекол: «Драги деца, кој од вас може да ја фати жар птицата? Оној што ќе ја фати жива, дури сум жив, ќе го добие половина царство, а откако ќе умрам, ќе го наследи целото». Тогаш синовите едногласно рекле: «Милостив господару, татко наш, ваше царско величество, со задоволство ќе се потрудиме да ја фатиме жива жар птицата». Првата ноќ во градината отишол да чува стража принцот Дмитриј. Само што седнал на гранката од кој жар птицата ги тресала јаболката, заспал и не слушнал кога таа долетала и ги истресла јаболката. Следното утро, царот Вислав Андронович го повикал својот син, принцот Дмитриј, и го прашал: «Што направи, сине, ја виде ли жар птицата?» Принцот му одговорил на татка си: «Не, милостив господар, не долета ноќеска». Другата ноќ, принцот Василиј отишол да чува стража во градината. Седнал на истата јаболкница, па и тој заспал и не слушнал кога долетала жар птицата и ги истресла јаболката. Утредента, царот Вислав го повикал кај себе и го прашал: «Што направи, сине, ја виде ли жар птицата?» «Не, милостив господар, не долета ноќеска». Третата ноќ, принцот Иван отишол да чува стража во градината и си седнал под истата јаболкница. Си седел така, си седел, кога одеднаш некаква светлина ја осветлила целата градина, како во неа да гореле илјадници свеки. Долетала жар птицата, слетала на јаболкницата и почнала да ги тресе јаболката. Принцот Иван вешто се прикрал до неа и ја фатил за опашката, но не можел да ја додржи. Жар птицата се извлекла и одлетала, а на принцот Иван врака му останал само еден пердув од незината опашка. Следното утро, кога царот Вислав се разбудил, принцот Иван отишол кај него и му го дал пердувот од жар птицата. Царот многу се израдувал што најмладиот син успел да му донесе барем еден пердув од жар птицата. Пердувот бил толку прекрасен и блескав, што во мрачната одаја веднаш светнувало, како во неа да внеле безброј свети. Царот Вислав го ставил перото во своите одаји и наредил да се чува. Од тогаш, жар птицата повеќе не долетувала во градината. Царот Вислав повторно ги викнал своите синови и им рекол: «Драги деца, ви го давам мојот благослов да одите и да ја најдете жар птицата и да ми ја донесете жива, а она што порано ви го ветив, ќе го добие оној што ќе ми ја донесе». Принцовите Дмитриј и Васили зеле благослов од татко си и тргнале да ја бараат жар птицата, зашто им било криво што нивниот брат Иван успел да искубе пердув од незината опашка.
а принцот Иван почнал да го моли татка си и нему да му даде благослов. Царот пак му рекол: «Сине мој, моје мило чедо, ти си уште млад и неук за толку далечен и тежок пат. Не одделувај се од мене. Твоите братја заминаа, а ако отидеш и ти, сите тројца нема скоро да се вратите. Јас сум веќе стар и ми се ближи смртта. Ако Бог ми го земе животот, дури не сте тука, кој ќе управува со царството на место мене? Може да дојде до бунт или пак до несогласување меѓу народот, па кој ќе го смирува тоа? Или на земјава наша може да и се приближи некој непријател, а ќе нема кој да ја предводи војската?» Но колку и да се трудел, царот Вислав да го задржи принцот Иван не успеал. Па најмладиот син си зел благослов од татка си, си одбрал конј и заминал на пат, а и самиот не знаел каде. Одел тој така по широкиот пат одел и стасал до едно широко поле на кое стоел столб, а на столбот било напишано: «Тој што ќе тргне право од овој столб ќе биде гладен и несреќен. Тој што ќе појде надесно ќе биде жив и здрав, но конјот ќе му биде мртов. А тој што ќе тргне налево ќе биде убиен, а конјот ќе му биде жив и здрав.» Принцот Иван го прочитал овој надпис и тргнал надесно. Си помислил: «Конјов ќе ми биде убиен, но затоа јас ќе останам жив, а подоцна ќе си најдам друг конј.» Одел тој така еден, два, три дена, кога одеднаш во пресред му излегол голем, огромен сив волк и му рекол: «Здравоживо, млад јунаку, принцу Иван, прочита што беше напишано на столбот. Знаеш дека твојот конј ќе биде мртов. Зошто тогаш поминуваш од тука?» И само што ги изговорил тие зборови, волкот го растргнал конјот и заминал. Му паднало жал на принцот Иван за својот конј. Горко заплакал и продолжил пеш по патот. Одел така цел ден, па кога застанал за да се одмори, пред него се појавил сивиот волк и му рекол: «Жал ми е, принцу Иван, што се намачи одејќи. Жал ми е што го растргнав твојот конј. Јавни ме мене и кажи ми каде да те однесам и зошто.» Принцот Иван му кажал на сивиот волк каде треба да оди. Волкот јурнал побрзо и од конј. Не минало многу време и среде ноќ го донел до еден камен зид кој не бил многу висок. Запрел волкот и рекол: «Слези од мене, принцу Иван, и премини го овој зид. Таму зад него се наоѓа градина, а во градината е жар птицата во кафез. Земи ја жар птицата, но кафезот остави го. Ако го земеш и кафезот, нема да можеш да излезеш од градината, ќе те фатат.» Принцот Иван го прескокнал дзидот и се нашол во градината. Ја видел жар птицата во златен кафез, па ја извадил од него и тргнал назад. Но се премислил, се полакомил и си рекол: «Што ќе ми е птицава без кафез? Што ќе правам со неа?» Се вратил. И само што го зел кафезот, низ градината почнале да се слушаат грмотевици и татнежи. Небаре во златниот кафез биле спроведени жици. Веднаш се разбудиле стражарите, дотрчале во градината, го фатиле принцот Иван и го одвеле кај својот цар Долмат. Царот Долмат се налутил на Иван и викнал: «Како не ти е срам да крадеш, млад човеку? Кој си ти и откаде си? Чиј син си и како се викаш?» Принцот Иван му одговорил: «Јас сум од Виславовото царство, син сум на царот Вислав Андронович, а се викам Иван. Вашата жар птица секоја ноќ ни долетуваше во градината и ги истресуваше златните плодови од омилената јаболкница на татко ми. Сето дрво го обра, па татко ми ме прати да ја пронајдам жар птицата и да му ја донесам.» «Ах, принцу Иван», рекол царот Долмат, «зар така се постапува? Да дојдеше кај мене, јас ке ти ја дадев птицата. А што ке се случи ако јас сега по сето царство разгласам дека си постапил нечесно? Туку, слушај, принцу Иван, ако го исполниш она што ќе го побарам од тебе, да појдеш преку девет планини и девет мориња во десетото царство
И ако ми го донесеш конјот со златна грива од царот Афрон, ќе ти ја простам грешката и со големи почести ќе ти ја дадам жар птицата. Но ако не го сториш тоа, низ целото царство ќе разгласам дека си крадец. Принцот Иван заминал откај царот Долмат тажен, советување дека ќе му го донесе конјот со златна грива. Отишол тој кај сивиот волк и му раскажал се што му рекол царот Долмат. Здрав и жив да си, млад јунаку, принцу Иван, му рекол сивиот волк. Зошто не ме послуша? Зошто си го зел златниот кафез? Знам, виновен сум, му одговорил Иван. Добро, ништо, го утешил волкот. Јавни ме, а јас ке те однесам каде што треба. Го јавнал принцот Иван волкот, а тој јурнал како стрела. Трчал тој, трчал и на крајот, среде ноќ, стасале во царството на царот Афрон. Кога стасале до царската конјушница, направена од бел камен, сивиот волк му рекол на принцот Иван. Влези, принцу Иван, во конјушницата. Сите стражари цврсто спијат. Земи го конјот со златна грива. На ѕидот виси и златна узда, но неа не зема ја, инаку лошо ти се пишува. Принцот Иван влегол во конјушницата, го зел конјот и сакал да се врати назад. Но ја видел на ѕидот златната узда, та се полакомил. Само што ја симнал, низ конјушницата почнали да се слушаат грмотевици и татнежи, небаре на уздата биле спроведени жици. Стражарите веднаш се разбудиле, дотрчале и го фатиле принцот Иван, па го одвеле кај царот Афрон. Царот пак почнал да го распрашува. Здраво живо момче, од која земја си, кој ти е татко и како се викаш? Принцот Иван му одговорил. Јас сум од Виславовото царство, син сум на царот Вислав Андронович, а се викам Иван. Ах, принцу Иван, рекол царот Афрон, зар така се постапува? Да дојдеше кај мене, јас ке ти го даде в конјот со златна грива. А што ке се случи, ако јас сега по сето царство разгласам дека си постапил нечесно? Туку слушај, принцу Иван, ако го исполниш она што ќе го побарам од тебе, да појдеш преку 9 планини и 9 мориња во 10-тото царство, и ако ми ја доведеш принцезата Елена Прекрасна, по која моето срце веќе одамна тагува, ке ти ја простам грешката и ке ти го подарам конјот со златна грива со се уздата. Но ако не го сториш тоа, низ целото царство ке разгласам дека си крадец. Тогаш принцот Иван му ветил на царот Афрон дека ке му ја доведе принцезата Елена Прекрасна. А штом заминал од кај него, почнал горко да плаче. Отишол тој кај сивиот волк и му раскажал се што му рекол царот Афрон. Здрав и жив да си, млад јунаку, принцу Иван, му рекол сивиот волк. Зошто не ме послуша? Зошто си ја зел златната узда? Знам, виновен сум, му одговорил Иван. Добро, ништо, го утешил волкот. Јавни ме, а јас ке те однесам каде што треба. Го јавнал принцот Иван волкот, а тој јурнал брзо како стрела. Тој итал толку брзо како што може да се ита само во приказните, па стасал во царството во кое живеела принцезата Елена Прекрасна. Само што стасал до златната ограда која ја обкружувала прекрасната градина, волкот му рекол на принцот. Слези од мене, принцу Иван, и врати се по истиот пат по кој дојдовме, па почекај ме на широкото поле, под зелениот даб. Принцот Иван тргнал каде што му било кажано. Сивиот волк пак седнал покрај златната ограда и чекал принцезата Елена Прекрасна да излезе во градината. Приквечер, кога сонцето се спуштило на запад и воздухот станал пријатен и свеж, принцезата Елена Прекрасна излегла со своите слуги и придружнички да се прошета низ градината. Кога дошла до местото каде седел сивиот волк, тој ја прескокнал оградата, ја зграпчил Елена Прекрасна, повторно ја прескокнал оградата и почнал да бега. Така дотрчал до зелениот даб каде што го чекал принцот Иван и му рекол: «Принцу Иван, брго јавни ме!» Принцот Иван го јавнал,
а сивиот волк се стрчал кон царството на царот Афрон. Придружничките и слугинките на принцезата кои шетале со неа низ градината, отрчале во дворецот и веднаш пратиле потера за да го стаса сивиот волк. Но колку и да биле брзи, гонителите не успеале да го стасаат сивиот волк, па се вратиле назад. Принцот Иван, додека седел на сивиот волк, се влюбил во принцезата Елена Прекраст, а и таа во него. Кога волкот стасал во царството на царот Афрон, принцот Иван морал да ја одведе принцезата во дворецот и да му ја предаде на царот. Принцот толку многу се натажил, што почнал да лее солзи. Сивиот волк го прашал: «Зошто плачеш, принцу Иван?» Принцот пак му одговорил: «Ах, сив волку, ах, мој пријателе, како да не плачам и да не тагувам? Јас се влюбив во принцезата Елена Прекрасна, а сега треба да му ја дадам на царот Афрон, за тој да ми го даде конјот со златна грива. Ако не му ја предадам, царот Афрон ќе ми ја извалка честа во сите царства». «Многу ти служев, принцу Иван», му рекол сивиот волк, «па ќе го сторам и ова за тебе. Послушај ме, јас ке се престорам во принцезата Елена Прекрасна. Ти одведи ме кај царот Афрон и земи го конјот со златна грива. Царот ке помисли дека јас сум вистинската принцеза. Кога ќе го јавнеш конјот со златна грива, јас ке го замолам царот Афрон да излезам и да се прошетам низ полето. Кога тој ќе ме пушти со придружничките и слугинките, ти сети се на мене и јас повторно ќе бидам покрај тебе». Само што ги изговорил овие зборови, сивиот волк удрил по земјата и се престорил во принцезата Елена Прекрасна, така што никој не можел да познае дека не е таа. Принцот Иван го зел сивиот волк и се упатил кон дворецот на царот Афрон, а на принцезата Елена Прекрасна и рекол да го чека надвор од градот. Кога дошол кај царот Афрон со божемната принцеза Елена Прекрасна, тој многу се израдувал зашто го добил она што одамна го посакувал. Ја повел лажната принцеза, а на принцот Иван му го дал конјот со златна грива. Принцот го јавнал конјот и излегол надвор од градот. Ја качил на конјот и Елена Прекрасна, па заедно се упатиле кон царството на царот Долмат. Сивиот волк живеел три дена кај царот Афрон како принцезата Елена Прекрасна, а четвртиот ден дошол кај царот со молба да се прошета низ полето за да ја ублажи својата голема тага. Царот Афрон одговорил: «Ах, моја прекрасна принцезо Елена Прекрасна, за тебе би сторил се, така што ќе те пуштам да се прошеташ по полето». Тој веднаш им наредил на придружничките и слугинките да појдат со принцезата на прошетка низ близкото широко поле. Принцот Иван пак одел по патот и разговарал со Елена Прекрасна и за малку ќе заборавел на сивиот волк. Тогаш се сетил и запрашал: «Ах, каде ли е мојот сив волк?» Само што ги кажал тие зборови, сивиот волк се појавил пред него и му рекол: «Јавни ме принцу Иван, а принцезата Елена Прекрасна нека јава на конјот со златна грива». Принцот Иван го јавнал сивиот волк, па така тргнале кон царството на царот Долмат. Оделе тие оделе, и кога стасале на три врсти од царството, принцот Иван почнал да го моли сивиот волк: «Послушај ме, драг пријателе, сив волку, многу добрини ми направи, направи ми ја уште оваа последна. Еве што ќе те замолам. Престори се во конјот со златна грива, зашто јас не можам да се одделам од него». Сивиот волк удрил по земјата и се престорил во конјот со златна грива. Принцот Иван ја оставил принцезата Елена Прекрасна на зелената ливада, го јавнал сивиот волк и тргнал кон дворецот на царот Долмат. Кога стасал, царот Долмат го забележал принцот Иван како го јава конјот со златна грива и излегол од своите одаи. Го пречекал принцот во дворот, го бакнал, го зел за десната рака и го повел во дворецот. Од голема радост, царот наредил да се приреди гозба. Седнале тие на трапезата, пиеле, јаделе, се веселеле два дена, а третиот ден царот Долмат му ја дал на принцот Иван жар птицата со се златниот кафез.
Утреден та царот Долмат посакал да го појава својот конј со златна грива. Наредил да го одседлаат, го јавнал и се упатил кон широкото поле. Само што го разиграл конјот, овој го фрлил на земја царот Долмат, се престорил во сив волк, истрчал и го стасал принцот Иван. «Принцу Иван», рекол сивиот волк, «јавни ме, а принцезата Елена прекрасна нека јава на конјот со златна грива». Принцот Иван го јавнал сивиот волк и тргнале по патот. Кога стасале до местото каде сивиот волк го растргнал конјот на принцот Иван, волкот застанал и рекол, «Епа, принцу Иван, те служев верно и чесно. На ова место го растргнав твојот конј, дотука и те доведов. Симни се од мене, јавни го конјот со златна грива и патувај каде што ти е драго. Јас повеќе не сум ти слуга». Само што го кажал тоа, сивиот волк исчезнал. Принцот Иван горко заплакал по сивиот волк и продолжил понатаму со својата прекрасна принцеза. Јавал така јавал со принцезата Елена Прекрасна на конјот со златна грива и запрел на 12 врсти од своето царство. Се симнал од конјот и заедно со принцезата легнал под едно дрво за да се одмори од големата жештина. Конјот го врзал за тоа дрво, а кафезот со жар птицата го ставил покрај себе. Додека лежал на тревата, го фатил сон. За тоа време, браќата на принцот Иван, Дмитри и Василиј, кои скитале по разни царства и не можеле да ја најдат жар птицата, се враќале дома со празни раце. Тие го виделе заспаниот брат, принцот Иван и принцезата Елена Прекрасна. Кога јас догледале жар птицата во златниот кафес и конјот со златна грива, се полакомиле и се договориле да го убијат својот помлад брат, принцот Иван. Принцот Дмитрий го извлекол мечот, го прободел принцот Иван и го исекол. Потоа ја разбудил принцезата Елена Прекрасна и почнал да ја распрашува. «Прекрасна девојко, од кое царство си, чија керка си и како се викаш?» Принцезата Елена Прекрасна, кога го видела мртов принцот Иван, се стресла и почнала горко да плаче. Таа ни солзи изборувала. «Јас сум принцезата Елена Прекрасна, а ме доведе принцот Иван, кого вие сте го предале на страшна смрт. Да бевте јунаци, ќе го повикавте на Мегдан на рамното поле и буден ќе го победевте. Но вие убивте човек во сон и зар заслуживте пофалба за тоа, човек што спие е исто како мртов човек». Тогаш принцот Дмитри го допрел својот меч до градите на принцезата Елена Прекрасна и рекол, «Слушај, Елено Прекрасна, сега си во наши раце. Ке те одведеме кај нашиот татко, царот Вислав Андронович, а ти ке му кажеш дека ние те доведовме и тебе, и жар птицата, и конјот со златна грива. Ако не го сториш тоа, ке те убијам». Принцезата Елена Прекрасна се исплашила до смрт и ветила дека ќе каже онака како што и рекле тие. Тогаш, двајцата браќа фрлиле коцка за да видат кому ќе му припадне принцезата Елена Прекрасна, а кому конјот со златна грива. Принцот Василиј ја добил принцезата, а принцот Дмитри – конјот со златна грива. Тогаш, принцот Василиј ја повел принцезата, ја качил на својот најдобар конј, а принцот Дмитри го јавнал конјот со златна грива и ја зел жар птицата за да му ја предаде на својот татко, Вислав Андронович. Така тие продолжиле понатаму. Принцот Иван лежел мртов на истото место 30 дена. По 30 дена на тоа место наишол сивиот волк и по мирисот насетил дека тоа е принцот Иван. Сакал да му помогне, да го оживее, но не знаел како да го стори тоа. Волкот забележал еден гавран и две гаврančиња што летале и сакале да се спуштат на земја. Волкот се скрил зад една грмушка и само што се спуштиле гавраните на земја, тој излегол и зграпчил едно од гаврančињата, па сакал да го растргне. Тогаш гавранот му рекол, «Здравоживо си, волку! Не растргнувај го, моето младо, тоа ништо не ти изгрешило». «Слушај, гаврану гаврановски», му рекол сивиот волк,
Нема да го пипнам твоето гавранче и ќе го пуштам живо и здраво, ако направиш како што ќе ти речам. Одлетај преку 9 планини и преку 9 мориња, а од 10-та земја донеси ми мртва и жива вода. Тогаш гавранот му одговорил на волкот. Ќе го сторам тоа, само не растргнувај го, син ми. Само што го рекол тоа, гавранот одлетал. По 3 дена се вратил и донел 2 мева, едниот со жива вода, а другиот со мртва, па му ги дал на сивиот волк. Сивиот волк ги зел водите, го растргнал гавранчето на 2 дела, го испрскал со мртвата вода и гавранчето одново се споило. Потоа го испрскал со живата вода, па гавранчето пркнало и одново летнало. Потоа сивиот волк го испрскал принцот Иван со мртвата вода, па неговото тело се споило. Го испрскал и со живата вода, а принцот Иван станал и рекол: «Ах, леле, колку долго сум спиел!» На тоа сивиот волк му одговорил: «Да, принцу Иван, да не бев јас, ти вечно ке спиеше. Твоите браќа те убија и со себе ја одведоа принцезата Елена Прекрасна, конјот со златна грива и жар птицата. Сега побрзај што поскоро да стасаш во твоето царство. Твојот брат, принцот Василий, денес се жени со твојата невеста, принцезата Елена Прекрасна. За да стасаш што поскоро, јавни ме и јас ке те однесам». Принцот Иван го јавнал сивиот волк, а тој поитал кон царството на царот Вислав Андронович. По кратко време тие стасале во градот. Принцот Иван се симнал од сивиот волк, тргнал низ градот и кога стасал во дворецот, го затегнал својот брат Василий како се жени со принцезата Елена Прекрасна. Принцот Иван влегол во палатата, а Елена Прекрасна, веднаш штом го здогледала, скокнала од масата и почнала да го прегрнува и да го бакнува, велејки му: «Ова е мојот љубен, принцот Иван, а не злосторникот што седи на масата». Тогаш царот Вислав Андронович станал од масата и ја прашал принцезата Елена Прекрасна што зборува. Елена Прекрасна му ја кажала целата вистина, како принцот Иван дошол до неа, до конјот со златна грива и до жар птицата, како постарите браќа го убиле дури тој спиел и како и се заканувале и ја натерале да каже дека сето тоа тие го нашле. Царот Вислав се налутил и наредил синовите Дмитриј и Василиј да ги затворат. Принцот Иван пак се оженил со принцезата Елена Прекрасна и живеел со неа во слога и љубов, така што не можеле еден без друг. Се надевам дека ви се допадна оваа приказна. Довидување.